rebalansot na buxhetot se temeli na projekcija za rast na BDP od 2,2% во 2017 година. Ова е најконзервативна проекција за економски раст на земјава. Народна банка предвидува економски раст од 2,5%, Светска банка од 2,8%, а Европската комисија од 2,9% за Македонија годинава. Намерата на Министерството за финансии е да има реална и остварлива проекција. А ако во 2017 година се оствари економски раст кој ќе биде повисок од проектираниот, тоа ќе значи и понизок буџетски дефицит. Позитивен сигнал дека нешто подобро може да се случи е тоа што економската активност во Европската унија закрепнува, а Европската унија е најзначајна дестинација за пласман на македонските производи. Ребалансот обезбедува и средства за нови мерки и активности на владата, кои се во насока на директна подршка на работниците и граѓаните за подобрување на нивниот животен стандард, како и подршка на домашните предпријатија. Јас ќе дадам неколку примери. Прво, обезбедени се средства за субвенционирање на минималната плата, со цел таа да се покачи на 12.000 денари од септември. Со оваа мерка се предвидува подршка за работодавачите во износ од околу 70% од потребниот пораст на бруто платата. Второ, за активните политики и мерки за подршка на вработувањето во приватниот сектор, со ребалансот се дополнително алоцирани 112 милиони денари и тие ќе изнесуваат 667 милиони денари. За споредба, нивната реализација во 2016 година изнесува 366 милиони денари, а во 2015 година 376 милиони денари. Трето, подршка за малите и средни предпријатија и подршка за домашни гринфилд инвестиции од околу 135 милиони денари за до крајот на годината. Четврто, подршка на домашниот туризам преку субвенционирање на работници со ниски приходи во износ од 60 милиони денари. Следно, решавање на материјално обезбедување на невработени лица поради приватизација на предпријатијата со доминантна државна собственост, односно стечени работници од овие предпријатија кои досега не биле опфатени со постојни законски решенија. Шесто, субвенционирање на македонската радиотелевизија со укинување на радиодифузната такса и ослободување на граѓаните од оваа јавна давачка. Подршка за ИПА проекти во износ од 500 милиони денари за буџетско учество и повлекување на донации, со цел да се обезбеди интензивирање на активностите подржани од ЕУ во периодот на предпристапување, како и поголема искористеност на европските фондови.